Здраво, драги пријатели, добре дојдовте на уште едно видео на каналот Татунчо. Денеска сакам да зборувам за еден многу актуелен проблем, а тој актуелен проблем создава една ситуација во која што вистиномерите, факт-чекерите на социјалните мрежи, на YouTube и на другите платформи, како да добиваат факти и аргументи дека кога ги цензурираат нашите објави, дека всушност се во право. Пред да дојдеме за конкретниот актуелен настан, јас би сакал да дадам неколку примери од минатото, со кои што ќе го илустрирам ова за што сакам да зборувам. Во 1938 година, Орсон Велс на радио ја прикажува својата адаптација на книгата Војна на световите во форма на радиодрама. На почетокот на оваа објава се најавува дека станува збор за драма, односно радиодрама, и дека луѓето што ги слушаат на таа радиодрама се глумци кои што ја интерпретираат книгата. Но светот не е многу поразличен сега од тогаш, така што претпоставувам дека таа радиоемисија многумина почнале да ја слушаат кога веќе била почнута и кога најавната шпица, односно најавниот дел каде што се објаснува дека тоа е радиодрама, многумина го имаат пропуштен. Тоа е слично како кога се прават видеа во живо, па така почетокот многумина ќе го пропуштат, подоцна ќе дојде нотификација дека има видео во живо и ќе почнат да го следат самото видео од одреден момент па натаму, што значи може би тоа што е најавено на самиот почеток, ако не се повтори во текот на самата емисија, во самото видео, никој нема да знае дека станува збор за нешто конкретно. Така и во овој случај, значи Војна на звездите, која што третира еден од тоа време нов и многу актуелен момент, тоа се вонземјани. Научната фантастика во тоа време е еден шарн кој привлекува многу внимание, луѓето сакаат да читаат таков тип на литература, значи буквално постои една треска поврзана со тоа. И многу пати она што е фикција, знаело да се помеша со оно што е реално. Во случајов на оваа радиодрама се случува токму тоа и луѓето, повеќето луѓе што ја слушале таа радиодрама помислиле дека станува збор за еден драматичен извештај, новинарски извештај на радио за тоа што всушност во реалноста се случува. Самата збрка што се појавува околу таа радиодрама придонесува да настанува една паника во тој период додека се емитува радиодрамата, така што многу луѓе самата радиодрама ја замениле со реалност и се однесува како на вистина да има напад од вонземјани. Од денешна перспектива сите ние знаеме дека такво ништо не. Настаните што ги следев за периодов на социјалните мрежи, последниве неколку дена, ме натераа да мислам дека повеќето од нас или повеќето од вас им давате за право на факт-чекерите, на вистиномерите, на оние цензори кои што постојано демнат на социјалните мрежи, на платформите каде што објавуваме и споделуваме, и како да им даваме причина повеќе да речат еве, гледате ова очигледен пример дека бевме во право. На ова со радиодрамата на Орсон Велс би ја додал ситуацијата пред едно 8 години кога Доналд Трамп стана председател на Америка. Сите знаеме дека млади дечки од Велес, добар дел од нив и малолетни, но со ингениозна идеја дека ако направат веб страни, платформи кои што многу наликуваат на оригиналните, на автентичните, и ако на нив пласираат измислени вести, дека со тоа можат да направат некаква промена. Тие во секој случај тоа го имаат направено од лукративни причини, значи само за да соберат прегледи и за да можат преку реклами и слични работи да заработат пари на интернет, и тоа на некој начин е една фантастична, брилијантна бизнис идеја, но од друга страна многуина велат дека со тие лажни вести
лиферувани, замислете, од Македонија, од Велес, влијаеле на тоа, на изборниот исход во Америка. На кој начин можат да се направат овие работи? Замислете дека некој на место BBC, напишано како BBC на латиница, ќе стави BBC, или CNN ќе стави С на место С повторно, значи ќе испадне СНН. Да не зборуваме за другите телевизии кои што имаат крацинки, кои што се нешто подолги, така што со замена на една буква или со замена на редоследот на самите букви, со измислување на логоа и знаци на тие телевизии или на тие медиумски куки, кои што се многу слични на оригиналните, невнимателниот конзумерни информации нема да забележи разлика. И многу пати пред самиот алгоритам, пред некој да забележи дека станува збор за ширење на лажни вести, може да се случи да виралноста на таа лажна вест и штетата што ќе ја направи стане поголема од оно што подоцна, нели, ќе се обидуваат сите да поправат, да речат, видите, страната е лажна, измислена, веста не е точна. Правдањето подоцна станува, како да кажам, додава на јачината на самата информација, како што јас многу пати знам да кажам, оние што доаѓаат и ги критикуваат моите објави или моите видеа, многу пати ми прават повеќе услуга од што штета, затоа што алгоритмот не препознава добро или зло. И сега доаѓаме до тоа што се случува денови. Веројатно некој ингениозно си има досетено дека болниот Бора Чорба, ако се објави веста за неговата смрт, многумина, знаејќи дека е болен, знаејќи дека е во болница, знаејќи дека се бори за живот, априори ќе прифатат затоа што нели, болен човек во болница, вест дека починал, луѓето пред смртта, мислејќи дека даваат никаква почит на тој чин, едноставно не одат да ја проверат информација. И тоа се случи. Значи, буквално со скриншот на фотографии од YouTube со ликот на Бора Чорба, Бора Ѓорѓевиќ, или фронтменот на Риблја Чорба, се лиферуваше вест дека е починал. И после тоа се случија канонада на објави од луѓе кои што се мислел дека се сериозни, дека до толку носат 2 грама памет да отидат и да проверат на Google, да проверат дали веста е точна. Да се вратиме чекор на назад. Кој прогласува смрт? Смрт не може да прогласи било кој. Тоа го прават лекари. Особено кога станува збор за хоспитализирана личност, доаѓа лекар, нека ме поправат ти од фелата, ми се чини дека станува збор за лекар анестезиолог, кој што прогласува смрт. И после тоа, после таквото прогласување на смрт, се издаваат сите документи кои што го потврдуваат тоа, како што е посмртница, нели. Без тоа, дури и да станува збор за, нели, телово распаѓање, тело на кое што главата е на 2 метри од него во собраќајки така натаму, и пост фестум се случува, нели, да дојдат патолози да утврдат смрт и да утврдат точно време на смртта. Во случајот на познати личности како оди тоа? Ако се случи смртта во болница, подоцна самата болница, самите лекари го информираат семејството, а семејството подоцна, нели, ги информира новинарите. И подоцна, нели, новинарите, повикувајќи се на извори од семејството, повикувајќи се на изјави на членови на семејството или менаџери и така натаму, даваат официјални изјави дека тоа се случило, како што беше пред известно време смртта на Ален Делон. Тоа во случајот на Бора Ѓорѓевиќ не се има случено. Сите знаеме, значи, јас неколку пати отидов проверив на Google и се уште официјалните информации за човекот велат тоа е српски пејач. Значи не е поранешен српски пејач или беше, да се зборува во минато време.
во минато време се зборува за починати личности. За личности кои што се уште во живот, се зборува во сегашно време, дека е српски пејач, рокер, рок-н-рол и така натаму. А од друга страна, луѓето упорно и покрај тоа што ако 10 луѓе објавиле дека е починат или дека им бил идол или не знам што, уште 10 луѓе или уште 20 луѓе ќе објавуваат дека не е починат. Тука се прави една мешавина од глупости. Дали сте забележале дека има многу луѓе кои што преку туѓата несреќа или преку туѓата радост како сакаат да канализираат нешто свое. И затоа запрашајте се зошто луѓе плачат на туги погреби и зошто луѓе се радуваат или се веселат на туги веселби. Затоа што им треба некаков тригер, некаков мотив да ја манифестираат сопствената радост или тага. И мислам дека станува збор за празни личности кои што немаат да понудат ништо свое, па ете, секогаш ќе се фатат за дежурната вест која што нели секогаш имаме некоја дежурна вест која што треба да ја коментираме, па дури и ваква вест кога станува збор за една класична дезинформација, за една класична лажна вест. Претпоставувам дека добар дел од луѓето кои што сте на социјалните мрежи, сме на социјалните мрежи, го имаме оној се со нас здрава логика, се што ќе видиме да го провериме на еден или друг начин и да не се затрчуваме веднаш со коментари. Затоа што замислите дека ќе слушнете не лошата работа за мене. Замислите дека сте слушнале дека сум извршил некаков терористички напад. Дали нема првин да отидете и да проверите дали таков терористички напад некаде се случил? Или веднаш ќе побрзате во оцрнување и во давање негативен контекст на личноста за која што сте ја слушнале таа вест, а може да е чиста дезинформација. Па побого, наједноставното нешто, тоа што во претходното видео го критикував, значи Википедија, за вакви познати личности има статии. И, ако нешто сум забележал, многу брзо по официјалното објавување на смртта ги ажурираат податоците и кажуваат дека личноста е замината. Сметам дека смртта на било која личност е нешто што треба, пред кое што треба да се молчи и да се почитува сето тоа. И не треба да се прави голема джева, а особено па не треба луѓето да се умираат пред време затоа што да не си ја плеткаме работата со она што не е наша работа, односно што е во нечии туги раци. Размислувајќи на оваа тема, си велам, постојат луѓе на кои што буквално може да им се стави пред нос слика од Чарли Чаплин, како глуми големиот диктатор, односно како ја прави пародијата на Хитлер, и одоздола да се напише ова или злобниот или најмрачниот човек во историјата, ова има убиено најмногу луѓе на светот и така натаму. И верувам, може да се направи експеримент и верувам дека луѓето ќе се занесат, дека добар дел од луѓето ќе се занесат и нема да забележат дека станува збор за Чарли Чаплин. Ако ги погледнете сликите на Чарли Чаплин и на Хитлер, ќе видите колку сличноста е фасцинантна. Со тоа што Хитлер е нели оригиналот, некој кој што се изгледал така, со малечки смешни бркчиња, зборувал афектирано и нормално со своите дела предизвикал такво зло како што има предизвикали. Од другата страна го имаме комичарот Чарли Чаплин, кој што има лажни малечки бркчиња и кој што таа неверојатна сличност ја има искористено да направи пародија на сличен начин на кој што Орсон Велс не сакаше да информира дека има напад од иноземјани, туку сакаше да направи едноставно уметничка интерпретација, односно на радиодрама. Така што тука би сакал да поентирам со тоа дека по денешно време
нам ни се дадени мокни алатки. Тие мокни алатки се социјалните мрежи, платформите каде што се појавуваме. Замислете, ако имате 5000 пријатели на Facebook, колку што е максималниот број, или имате, не знам, 20-30 илјади следачи на Twitter, затоа што, односно X, таму нема ограничување. Или ако сте на YouTube, замислете дека во македонски рамки имате 10, 20, 30, 100 илјади луѓе кои што ве следат на таа платформа. И замислете, ако имате таа моки во рацете, да споделувате невистини. Еден ден ќе се случи да нема да можеме да разликуваме лага од вистина само затоа што платформите, односно интернет просторот ќе биде толку загаден со невистини, што буквално ќе се вратам на првичната поента, цензорите, факт-чекерите, вистиномерите ќе бидат единствените кои што ќе бидат во право затоа што сме им дале доволно причина да бидат такви. Затоа, јас многу пати кога ги правам моите видеа, особено ако тие видеа се на малце покомплицирани теми, се обидувам да извадам факти од книги, да донесам цитати, да цитирам извори, да споделам мислење на други луѓе што истражувале таа тема, за да на крајот нели се направи една композитна мешавина од она што сакам да го кажам и на крајот да го изразам моето мислење. Значи, едно е кога ќе направите така, а друго е кога ќе се навлечете на едноставно споделување лажни вести. Кој прв се има досетено да го направи ова, не знам, и не е ни толку важно. Важно е дека таква една лажна вест укажува на фактот дека живееме во време во кое што веќе ништо не е за верување. Односно, 100 глави, 100 умови. Би сакал со ова да укажам на тоа дека пред нас идат времења во кои што ќе има големи промени. Тие големи промени ќе бараат свесност, ќе бараат будност, ќе бараат споделување на информации, како што зборував и во претходното видео. Вистината ќе биде многу важна работа за тоа што само вистината ќе ни помогне во надминување на тие тешки времења. Така што секој оној од нас кој што може да придонесе за покомплетно разбирање на вистината, каква и да е, зашто и да е, треба да го направи тоа. Од друга страна, споделувањето на глупости, особено ако тие глупости се наменети за едно нефер и нечестно правење на кликови по интернет, а тие кликови веројатно некој подоцна ќе ги прокнижи во пари, што е навистина нефер заради таквото недолично однесување, вистината еден ден да биде цензуриран. Би сакал да го завршам ова видео со цитат од Евангелието по Јован, каде што вели: барајте ја вистината и вистината ќе ве ослободи. Јас сум Татончо, драги пријатели, секој добро.